Владата ја официјално ги задолжи граѓаните за нови 700 милиони евра. Толку тежина е новата 8 еврообврзница која беше издадена вчера. Еврообврзницата со рочност од 7 години ќе се враќа со камата од 1,625%. За министерот за финансии Фатмир Бесими, ова задолжување не е драматично, бидејќи со 700 милиони евра летово ќе се враќа еврообврзницата од 2014-та, тешка 500 милиони евра земена со многу повисока камата од 3,975%. Потенцира дека нето задолжувањето од оваа евровзница било само 200 милиони евра, пари кои ќе се искористеле за набавка на вакцини и други потреби во здравството. Се правда дека позајмувањето пари на надворешниот пазар било пракса и во околните држави. Издавањето евровзница во март не било прерано за нови задолжувања. Се сметаше дека тоа е најповолен период во однос на постигнување на поволна цена за евровзницата, што се докажа дека успеавме да постигнеме цена која е најниска од тоа што до сега сме имале. Дури со помалку изместување други земји, меѓу кои што ги спомнав од регионот, а некои земји членки на ЕУ, во период на декември и јануари, имале со многу повисоки каматни стапки, иако беа со повисок кредитен рейтинг. И додека владата се задолжува, јавниот долг расте. На крајот на минатата година достигнал 6,5 милиарди евра или 60,2% од бруто домашниот производ, а државниот долг 53,2%. Сите позајмувања на пари годинава треба да резултираат со енормно зголемување на јавниот долг до 63,6% од БДП. Бесими повторно не е загрижен. Тврди дека економијата закрепнува, па од следната година конечно ќе почнала консолидацијата на државните финансии. Сепак потврдува дека ова нема да биде единственото задолжување до крајот на годинава. Евидентирано ние со ова, значи задолжување што ги имавме вчера во со евровзницата на нето основа 200 милиони евра, ќе имаме и задолжување нето на со државни хартии од вредност од 300 милиони евра на домашен пазар. Значи, со тоа ќе имаме исто така на дополнителни 80 милиони евра од Европска комисија, што ги најавив и при мојата посета во Брисел, како и повликување на заеми за имплементација на проекти околу 82 милиони евра. Бесими упорно уверува дека биле потрошени дури 95% од парите наменети за помош на граѓаните и стопанството во предходните антикризни пакети. 300 милиони биле искористени само од буџетот, но остатокот од огромната сума што надмина 1 милиарда евра биле позајмени средства, потрошени за реализација на кредитите од Развојната банка, Државната гарантна шема и слични мерки.